Преземете одговорност за стабилноста на регионот и фокусирајте се на процесот за европска интеграција. Ова е пораката која вчера пристигна од Европската унија и ја испрати Иво Вајгл, известувачот на Европскиот парламент за Македонија. Причината за ваквата реакција се лошите вести кои доаѓаат од Балканот и кои укажуваат на растечки тензии во регионот. Пораката е до Македонија, до Србија, до Косово и до Босна и Херцеговина и се однесува и на нападите врз фондацијата Сорос пред се во Македонија, но и во Србија. Вајгл смета дека фундаменталните права и слободата на медиумите треба да бидат сочувани и растечкиот авторитет Тализам во политиката треба да престане да расте. Основа правне државе свакако е. Посилниот земјотрес која погоди централна Италија, снежна лавина затрупа хотел во планинскиот регион Абруцо. Во хотелот во кој престојувале најмалку 30 луѓе се одвива спасувачка акција додека тројца оттаму се водат како исчезнати. 4 италијански тимови се ангажирани за да ги извлечат затрупаните во снегот, но како што известил шефот на спасувачката мисија, додека трае мисијата имало многу загинати. По вчерашниот надпревар со Шпанија, попладнево македонската ракометна репрезентација ќе игра со Исланд на светското првенство во ракомет. Надпреварот се игра во 17:45. Со евентуална победа Македонија ќе го заземе третото место во групата за да го избегне во наредната фаза домакинот на првенството Франција. Статистиката вели дека ова ќе биде петти надпревар што репрезентацијата го одиграла на денешен датум, а досега на 4 средби не загубила надпревар.